Пријавата од синдикатот на ЈСП за сомнежи за сторени низа кривични дела од претходното и сегашно раководство на претпријатието стигна до финансова полиција. Од синдикатот бараат итно чешлање на книговодството и ревизија на работењето на раководството за кое, како што тврдат, со години наназад врши злоупотреба и го турка претпријатието во долгови. 2021 па наваму имаме поднесено дури три кривични пријави во ОЈО, од кои што сите тие се завршени во фиока. Но еве сега, во овој момент, ќе ги искористиме како факти, односно докази, кај финансовата полиција, за да, нели, се расчистат многу нечесни работи што се работат во ЈСП. Финансова е на потека. Од обвинителство одговорија дека за една од кривичните пријави во 2021 година, кога исто биле обелоденети сомнежите за наплаќани фактури за нафта и делови кои воопшто не постоеле, се постапило, дека биле поднесени обвиненија против три лица и дека во моментов се води судска постапка. Нафтата е требувана за автобуси кои што не постојат, требувана е нафта во прекомерни количини, која што не може претпријатието да плати, па потоа се јавуваат и други тужби од страна на овие што се добавувачите, а и претходно е имало наводно требувана нафта, која што воопшто не е ни постоела, не е ни требувана, а е фактурирано. Исто како што резервните делови, што се требувани резервни делови за хаварисани автобуси или автобуси кои што воопшто не се пуштени во циркулација во сообраќај. Јавното сообраќајно претпријатие во време на владеењето на доскорешната градоначалничка Арсовска потона во долгови. Граѓаните чекаат со часови полуисправни автобуси на автобуските постојки, а возачите и вработените во претпријатието постојано се подложни на притисоци и опструкции од раководството.